Сите на Снег со Савана. Од 5 јануари ски бус за Попова Шапка секој ден. Ако си рекреативец, земи си превоз за 300 денари. А ако скијаш, одбери пакет со ски карта за само 1100 денари. Одиме на скијање со Савана. Сите на Снег со Савана. Од 5 јануари ски бус за Попова Шапка секој ден. Ако си рекреативец, земи си превоз за 300 денари. А ако скијаш, одбери пакет со ски карта за само 1100 денари. Одиме на скијање со Савана.